тешката животна приказ на тешката животна судбина, сиромаштијата, невработеноста не натера со сопругот да аплицираме. Јас прва добив позиција и заминав, оставив две деца дома за кои што се грижеше мојот сопруг. Ова го раскажува 42-годишната кумановка Сузана Андонович, која во 2007 година заминала да работи во Афганистан за американската компанија KBR. Скоро 4 години била вработена во кујна, служеле храна на војници, но и цивили. Вели дека работата не била лесна, но станувало збор за поголема сума пари, за која во Македонија може само да се сонува. Керка ми тогаш имаше само 9 години, синот имаше 4,5 години. Тој беше што се грижеше за децата дома, а јас бев таа што заработуваше, па после 4 години ги сменивме улогите и тој замина на печалба. Јас тогаш се вратив дома. Многу кумановци имаше, сега точната бројка никој не ја знае колку вработени имало таму. Бевме во база, базата е обезбедена, значи таму е само војска и работници. Со парите од Афганистан, семејството Андонович најправино обезбедило кров над главата, а подоцна започнало и семеен бизнис. Дали би сакала повторно да отидаме? Тоа прашање е дискутабилно. Никогаш не вели никогаш, бидејќи јас и не сакав првиот пат да одам, но ете, пак ќе кажам дека ситуацијата тука во Македонија не натера на печалбарскиот живот. Кумановци по неколку годишна пауза повторно масовно заминуваат во воените бази во Ирак и Афганистан. Се ангажираат како општи работници, готвачи, водоинсталатори, тишлери. Платите во зависност од работното место се движат од 2 до 8 милијади долари. Иако не се знае точната бројка на лица кои заминале, се предпоставува дека е над 10.000. И градоначалникот на Куманово, Максим Димитриевски, го има искуството од печалба во воено подрачје. Се надевам дека ќе дојдеме до услови да еден ден и во Република Македонија немаме потреба од такви ангажмани, но сепак се работи во едни сериозни и добро организирани системи и овој тренд повторно на аплицирање, јас го разбирам, целосно нашите граѓани бараат начин за екзистенција, секој сака да живее поубаво. Но изминативе години во овие воени подрачја настрадаа и неколку кумановци, а голем дел од нив имаат животни трауми. Се зборува дека боби паѓале околу нив. Сето тоа говори за жестината на кризата од една страна, да го принудува човек да се најде во таква ситуација. Од друга страна говори за ова што ви кажам, за снаодливоста на нашиот човек и упорноста. Ако во сето ова лошо е нешто добро, добро се парите кои таму се заработуваат. Според проценките од печалбата во овие држави во Куманово влегле 1 милијарда евра, но до сега не се најде начин овие средства да се искористат за некоја поголема инвестиција. Добро е што луѓето кои отидат во овие подрачја, они се вратат назад. За разлика кога се отиде во западните земји, многу голем, поголем степен на луѓе што остануваат таму и, знаете, тоа е она карта во еден правец. Кога веќе се вратат назад, ние као обштество, као град, кажеме, као обштество, као целина, не дадовме соодветен одговор на тоа што они го направија таму. Они инаку заработија некоја пара и требаше да се очекува да овде им се пружат услови. Па зошто не и субвенција и така натаму да се вложат тие пари во нешто? Кумановскиот градоначалник е оптимист дека со отворањето на новата индустријска зона ќе потикнат и различни идеи кај потенцијалните инвеститори, повратниците од Ирак и Афганистан. Минатата година првиот човек на Куманово покрена иницијатива во паркот на пријателство да се изгради спомен обележје во знак на благодарност на американските компании кои вработуваат голем број кумановци. Но оваа идеја најде на различни реакции кај јавноста.